Значи, многумина сака да дојдат до дворачен чисо, ама уште ги немаат научено поединечните движења, што ги копира двојното чисо, тоест дворачниот чисо. Така да, ќе почнеме од една рака, другата е ангажирана назад. Треба да ги насочиме убаво ударите со правилна енергија да фрлиме удар. Значи, горе фаќаме фуксо, доле е тансо. Тој што е доле со тансото напаѓа директно во гради, гланка. Така. Јас само правам џамсо. Значи, не спуштам надоле. Од почеток. Не спуштам надоле. Не влечам накај мене. Само исправам прсти нагоре накај него. Од оваа позиција фрлам исто накај гради бокс. Он прави бонсо. Бум. Се враќаме назад, ресет. Пак. Правам енергија, одма. Еден, два. Пак. И вака работиме нонстоп, така. Прво една рака, па после може да смениме на друга рака. Океј. Цело време сме ангажирани во основен став. Бум. Сега мењаме, он од горе, ја напаѓам прв. Така. Значи не спуштај доле, прсти нагоре прво. Така, уште еднаш, права енергија. Бум! Напрежам се во. Не осет. Бум! Тоа. Пак. Бум! Тоа. Пак. Бум! Тоа. Пак. Бум! Значи, осеќам. Кога ќе фрлам удар, идам само со бонсото накај него. Значи, раката негова треба да дојде преку мое рамо. Океј, бум, бум, пак, бум, бум, пак. Не е кревање, туку само горната рака на бонсо е насочена кон негов центар.